По неколкуте еднодневни прекини од денеска железничкиот сообраќај меѓу Македонија и Грција е во блокада од цели 3 дена, колку што ќе трае денеска започнатиот штрајк на грчките железничари. Македонските превозници се жалат дека трпат големи загуби, но не прецизираат колку точно изнесуваат тие. Забележуваат и дека земјава не прави ништо за да им помогне кон честите прекини на сообраќајот кон Грција. Нивните колеги во Бугарија проблемот го решаваат така што нивната влада ја тужи Грција и така ги надоместува штетите на фирмите. Ништо за штетите кај нас не знаат ниту во македонски железници. Само ги бројат штрајковите на нивните грчки колеги, кои од почетокот на годинава изнесуваат дури 12. Прво штетата е што овие денови нема да возиме, а втората што може евентуално да се појави како еден цунами, да го кажеме, што одредени превозници ќе откажат своите услуги на железница и ќе се обидат преку други алтернативни патишта да ја однесат својата стока до Грција и од Грција да ја донесат во Македонија. Освен превозот на стоки, трпи и превозот на патници. Оние кои патуваат за Солун во деновите на штрајк со воз може да стигнат само до Гевгелија, а оттаму мора да продолжат со автобус. Инаку, вработените во грчката железница до крајот на месецов најавуваат уште еден 24-часовен генерален штрајк, со што го прават целосно неизвестно патувањето таму за време на летната сезона.